На 22 мај имавме закажано редовно собрание, отчетно и изборно. На тоа собрание беа предложени двајца кандидати, јас, Маријан Даскаловски и Кире Михајлов. Иако Кире Михајлов не е член на Ловно друштво Белајсци од Струмица, а во нашиот статут стриктно предвидува да биде член и со неговото однесување и работа во Ловното друштво Белајсци Струмица треба да биде истакнат член, па да може да биде биран за претседател или за некој орган во работата на Ловно друштво Белајсци Струмица. Иако тој не беше член, јас сум голем демократ и другар, така го осеќам ловство како другарство, дозволи да биде и тој кандидат. Меѓутоа, му дадовме да се претстави, бидејќи ловците Ловно друштво Белајсци не го познаваат, бидејќи не е бил наш член. Тој инсистираше сите таму што се да гласат, а таму имаше и што не се ловци, бидејќи делегатите ќе биле за мене, бидејќи сум 12 години претседател на Ловно друштво Белајсци Струмица. Јас, иако, нели, не е статутарно да гласат сите ловци, му реков дека нема проблем, ќе закажеме продолжеток на 50-то собрание, нека гласат сите ловци. Па на кој ќе му дадат доверба, тој нека биде претседател на Ловно друштво Белајсци Струмица. Продолжетокот беше денеска? Продолжетокот беше денеска, меѓутоа во меѓувреме што се случи? Тој почна да собира поддршка од ловци на Ловно друштво Белајсци Струмица, меѓутоа не му беше дадена поддршката. Јас од понеделник си закажав, значи од 30 мај си закажав продолжеток на 50-то собрание на денешен ден во 17 часот на 5 јуни. Меѓутоа тој во петокот донесе лист во Ловно друштво Белајсци Струмица на некој иницијаторен одбор, а тој е претседател, и он во петокот на веќе свикано собрание на Ловно друштво Белајсци Струмица во недела, за сабота во Домот на културата си направи свое приватно собрание, на кој, така како што слушам гласни, бил избран за претседател на Ловно друштво Белајсци Струмица. Во статут стриктно има наведено кој може да свика собрание на Ловно друштво Белајсци Струмица. Само претседателот. Јас не знам во кое својство Кире Михајлов свикал собрание, па го избрале за претседател. Еве, и вие денеска видовте ловците на Ловно друштво Белајсци Струмица на кого му дадоа поддршка. Не знам број колку беше, полна сала, ловци, повеќе од 150 ловци го дадоа гласот за мене. И јас сметам дека ова нешто што се случи да не се повтори никогаш, бидејќи нешто што најмногу што го одликува Ловното друштво Белајсци Струмица е другарството. За нас најважно другарството, а сите други работи споредни. Еве, денеска видовте, без разлика на политичка определеност, без разлика на верската определеност, сите ловци, чесни ловци кои го сакаат Ловно друштво Белајсци Струмица, дојдоа и ми дадоа доверба на мене.